Текстилниот материјал е еден од најголемите загадувачи на планетата Земја, па затоа станувам свесен околу тој проблем и пробувам да префрлам таа свесност околу загадувањето на текстилниот отпад или материјал. Ги зимам од фабрика за мебел како вишок отпаден материјал, тоа е односно кожа. Но исто така соработувам со Црвен крст, односно Копче, каде што тие исто така ни даваат голем број на облека која што веќе не е атрактивна или не е за носење, па исто така јас ја рециклирам или ја апциклирам во нови изданија. Исто така почнувам да работам со чадори, каде што јас моите ранци ги апциклирам, односно од веќе постоечки тенди кои што веќе не се за користење, ги применувам ги во ранци. На овој начин пробувам да се спротивставам на онаа брза мода која што се случува во светот, односно на конзумеризмот во времето во кое што живееме, затоа што идејата на конзумеризмот е, нели, да се обновува цело време новата облека и слично, но таа е без квалитет и без љубов во неа на некој начин, затоа што брзо досадува. Во самата продавница ќе има, во иднина планираме да има работилници од најразлични сфери, области, за везење, за шиење, уметнички работилници, каде што идејата ни е да соработуваме со различни дизајнери, но и со различни уметници и креативци. И затоа ја отворивме оваа продавница за еден вид отворен простор за сите кои што сакаат да направат некаква си промена во самото општество.